Вечерва во 21 часот. Ако сакаш повеќе, ќе постапуваш како што ќе ти кажа без да прашуваш. Дали е можно нешто да го испланирал сето ова? Ти додека беше во болница многу пати му отидов дома на тој нерани мајко. Многу го притиснав, ама ништо не покажа. Мислам дека Елиф не е кај него. Елиф од сега ке живе со нас. Вие сега играйте малку. Забавувајте се. Добро? Сакате ли малку од ова? Не сакам, Зине. И ми се јаде. Ама како се спаси? Таму со мене имаше една добра дада. Како ангел беше? Таа се обиде да ме спаси. Ама лошите луѓе ме фатија. Вечерва во 21 часот. Очекувајте ја новата епизода од умилената Елиф.